третата емисија од серијалот Док Едукација за грижа и информирање. Тања Барлаковска е искусен ветеринар, вработена во прифатилиштето за кучиња во службата како сектор посебен во јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп. Оно што денеска сакаме да проговориме е секако да се направи една споредба како луѓето во локалните заедници и во општините како заедници се грижат во регионов, во Европската Унија и како е кај нас. Зошто е ова прашање избрано? Јас сакам навистина да чујам од разговорот, но што е она што можеш да ни го предочиш како уводник во таа смисла, бидејќи говоревме на оваа тема претходно, но ајде да ги заинтересираме оние што ќе не следат по наредниве 30 на минути. Така, како најава, значи, проблемот е секаде, и во регионот, и пошироко. Но решението е тоа што секоја општина, со примерот кој ќе го наведеме, избрала начин како да се усмери и на кој начин да го решава тој проблем. Дали ќе го поттикнува вдомувањето, дали ќе го поттикнува начинот на подолг престој на кучињата во прифатилиште, дали ќе го поттикнува одговорното собственичтво, значи со мерки, со закон, со казнување, тоа зависи од општината. Ние моментално работиме на хуман начин со заловување на кучињата бездомни и нивно сместување одреден период во клиниката и одреден период во прифатилиште. Се разбира баш овој период и не е многу актуелна темата вдомување на бездомни кучиња. Не сме политика, така да не сме може многу интересни, но сепак треба со долга работа, континуирано, со труд, без прекин на сите тие активности кои што се наредени од Агенцијата за храна и ветеринарство и кои што, значи, ние ги почитуваме, да се практикува третманот на бездомните кучиња. Оно што во оваа емисија ќе го направиме е ќе споменеме одредени примери како тоа се работи во Европска унија и тоа по поедини градови, како во регионот кој што не е се уште во Европска унија, а како е кај нас, но и ќе дадеме добри идеи и примери за да може Општина Прилеп да постапува соодветно на потребите на граѓаните и соодветно на потребите на кучињата кои што како бездомни кучиња, навистина треба хумано да се постапува со нив. Аптеки Ментафарм, ние ќе се погрижиме за вашето здравје. Аптеки Ментафарм, во Прилеп на неколку локации, но и во Ропотово, Црнилиште и Кривогаштани. Повелете кај нас или контактирајте не на телефоните 070-380-384 или 048-471-987. Грижата за вашето здравје е на прво место, а ние постоиме само за вас. Аптеките на Ментафарм се со широк асортиман на производи. Организираме безброј наградни игри, акции и изненадувања. Аптеки Ментафарм, во секое време за вас. Се работи за вашето здравје. Добре дојдовте кај нас. Повеќе од деценија, од како ја сум со неа, и стално има некоја нова причина за да не ми каже да. Најпрво беше премлада, а после беше емотивно неспремна, па кариера успешна и како ја го да нашлаг за крај. И рекла стара гатачка, година била престапна, а тоа носи несреќа, о Боже, каква лудница! Кој чека, ке дочека, рекла стара изрека, денес конечно ми рече да. Кој чека, ке дочека, добра стара изрека, со неа ке бидам до века. Нема сила што
naša svadba, svadba golema. Hej, dijamanti, zlato briljanti, nema nikoga šta sjat kako oči nezini. Pa neka viknat svatovi, ma neka viknat lapati, a kade dva druga i tri, čeka ke dočeka, rekla stara izreka, denes konečno mi reče da. Koj čeka ke dočeka, dobra stara izreka, some ake bidam do veka. Nema sila što ke može mila da ja spreči ta naša svadba, svadba golema. Koj čeka ke dočeka, rekla stara izreka, denes konečno mi reče da. Koj čeka ke dočeka, dobra stara izreka, some ake bidam do veka. Nema sila može mila da ja spreči ta naša svadba, svadba golema. Hej, dijamanti, zlato briljanti, nema nikoga šta sjat kako oči nezini. Почитувани, добар ден, ние стартуваме со третото издание на емисијата Едукација за грижа и информирање, заедно со мојата драга пријателка и нашиот драг соработник Тања Варлаковска, искусен ветеринар, вработена во прифатилиштето за кучиња на јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп. Денеска повторно имаме една интересна тема, за која што верувам дека и кај вас ќе има голем интерес. И ве повикуваме, доколку имате одредени прашања, можете да се јавите на телефонскиот број 075-351-015, уште еднаш повторувам, 075-351-015 е телефонскиот број на кој што можете директно да не исконтактирате, доколку имате одредени прашања, или пак можете прашањето едноставно да го поставите во коментар на ова видео кое што оди како програма во живо насловена како радио што се гледа. Добре ни дојдовте во студиото. Здраво на сите. Ние направивме една најава која што верувам дека ќе придонесе да отвориме одредени прашања што се однесува на вдомувањето на кучињата, и тоа не било какво, туку хумано вдомување на кучиња. Како е тоа решено во одредени земји во Европската Унија, како е решено во регионот, регион кој што е пред влегување на Европската Унија, како е кај нас и уште подетално како е во Општина Прилеп. Верувам дека вие како професионалци се соочувате со одредени проблеми, не само заради тоа што треба да си работите својата работа како професионалци ветеринари во тој дел, но и во однос на законските регулативи и одлуките кои што Советот ги донесува, а се однесуваат на работата на прифатилиштето на кучиња во Прилеп. Е, сега рековме дека темата е хуманото вдомување на кучињата, како можеме да одиме напред, што значи
kako da se pridvižuvame kon onije sovremeni tekovi, što značat sovremeno zgrižuvanje na kućinjata i tretman, a da nema problemi za kakvi što govorevme prethodnata emisija. Da, нека не ми замера слушателите и гледачите, јас некои работи ќе морам да ги прочитам. Нема прифатилиште во светот кое што нема проблеми. И нема прифатилиште во светот кое што ќе ви ги кажи сите проблеми со кои што се соочува јавно и транспарентно. Затоа што сепак се работи за специфична, значи работиме со животни, односно со бездомни кучиња. Законот е добар и законот треба да се почитува и да се спроведува што повеќе. Тоа е проблемот кај нас, неспроведување целосно на законот. Како што напоменав и во уводот, ние се усмеривме повеќе кон вдомувањето, иако сите мерки ги применуваме, ќе приложиме покасно и баш ќе напоменеме со кои мерки се сме ги презели и кои мерки ги имаме поставено на маса да почнат да се применуваат. Рековме дека во истражувањето, да, морам да напоменам и да кажам дека досега се третирани и заловени над 300 кучиња. Тоа не е мала бројка и 30% од нив домени, воопшто не е мала бројка, со овие ресурси, со овие можности и финансиски средства кои што ги има комуналец. Според, ние изготвуваме секоја година план и програма, значи, како прифатилиште, и тој план и програма е поставен пред советниците во Обштина Прилеп. Сега, јас би сакала само да кратко да спомнам дека како што се бара и да одговорам на реакцијата која што беше вчера, значи, од советниците во Обштина Прилеп, за да функционира прифатилиштето како што треба според закон, потребни се средства и тоа, грубо кажано, околу 5 милиони денари. Годишно? Годишно. Зашто би биле наменети тие средства? Добро, нема да навлегувам тука во детали, затоа значи имаме ние директор, имаме служба за тие, јас само кажувам грубо, и потенцирам дека тие средства, ако би стасале на наша сметка, многу помали би биле критиките и ние би биле многу поефикасни на терен и во прифатилиште и секаде, и во градот. Во истражување и на проблемите, мислам дека спомна и во Македонија колку прифатилишта и како работат, повеќето прифатилишта кај нас работат како во склоп на ветеринарните клиники, амбуланти, каде што имаат регистрирано мал капацитет, прифатилиште со мал капацитет, може би од 5-10 боксови, и работат. Значи, хумано се разбира, си ја работат работата, но ние сме едни од редките кои што функционираме како јавно предпријатие, односно како сектор во јавно предпријатие, и мислам дека сме многу голем чекор напред, не само со тоа, туку дури и со амбициозни идеи, понатаму може би да бидиме и како посебно јавно предпријатие, по примерот на Скопје. Тоа виси како идеја, сега да не кажувам, да не ме свати некој погрешно, значи тоа е моја, може би, ете, некоја идеја или некоја... Да, некоја, следствено на потребите. Некоја, да, некој предлог. Рековте, во Скопје има прифатилиште, тоа се однесува на градот Скопје, значи сите тие општини што се поврзани во градот Скопје, како една општина, но... Во кои други градови од земјава има? Нема да се... има. Значи, имате и во другите градови. Ние сме посетиле неколку од нив при едно значи, службено патување. Прифатилиштето во Велес, прифатилиште во Тетово. Значи, во Скопје. Така да, но и со другите прифатилишта имаме контакти и разменуваме, значи, и соработуваме. Посебно со нашиот град, блиску, најблиску, Битола. Сега, ако јас би сакала да се споредуваме со некои надвор од државата, не во Македонија. Пред да поминеме на сајати, да. Видите, имаме две прашања да. Од наши следбеници. Да. Првото е, јас сум од Шведска, ве следам, како можам да вдомам куче од Македонија, прашањето? Така. И
da li može da go ispratite ili treba lično da se go zemi? Da, znači вдомувањето е најчесто со лична посета во прифатилиште. Ние споделуваме нашата страница, значи фотографии, но тоа не е никаква гаранција дека кучето кое што ќе добие најмногу лајкови или на кое што најмногу ќе се коментира дека ќе биде вдомено. Значи, најголем број на вдомувања ни се со лично присуство во прифатилиште, кога собственикот иди и значи во разговор со него ние донесуваме заклучок и тој си одредува и си одлучува кој кученце ќе го вдоми. Истовремено треба да се пополни една листа за одговорно собственичтво, на која има 6-7 прашања на кои што треба да одговори. Во смисла на тоа дали е подготвен, значи дали може да си дозволи, дали претходно имал кучења, дали моментално чува кучиња, значи дали живее во дом, во стан, и така натаму, дали ќе се вклопи кучето во неговиот животен стил и така натаму, на сите тие прашања, значи, ние, може би не формално, прашање по прашање, во разговор ги дознаваме одговорите и со негова лична карта, со податоци, влегува како вдомувач и си го вдомува кученцето, се разбира со пасош и со целостна здравствена заштита. Во секој случај... Секако дека може. Да. Во секој случај да, но тоа да биде лично? Да, да, да. И не може кучето на таков начин да се исплати во друга држава? А во друга држава, значи, не. Не, ние не би можеле во друга држава да го испратиме, затоа што мора лично тука присутство, има процедура за надвор од државата. Јас ова претходно може го кажав за вдомувачите во нашата држава, по Прилепко поточно. Значи, процедура е која е изводлива, не, но сепак треба да се подпишат документи, да се, значи, да се оди, да се посети ветеринарниот инспектор и така натаму. Тоа е веќе друга не е во наша надлежност. Јасно. Да. Е, сега, дојдовме до она прашање кое што најмногу верувам, барем кај мене предизвика интерес договарајќи се за оваа емисија, а тоа е, рековме, прифателиштата за кучиња треба да одат напред. Да. Тоа значи да се прилагодат и законските регулативи, и одлуките во локалната заедница, односно одлуките кои што ги носат политичките чинители, во случајот советите на општините. Но ме заинтересира примерот што го кажавте во една земја членка на Европската Унија, на каков начин таму општината го решава проблемот за вдомувањето на бездомните кучиња, односно ги поттикнува граѓаните да вдомуваат бездомни кучиња. Кажете ни за пример. Не знам зошто, но во државите, односно во градовите надвор од нашата држава и во другите држави најдувам навистина многу добри примери и ги сметам за понапредни од нашите. Сега да не се навреди никој, ниту еден македонец, но така е. Секогаш има нешто добро да се научи од регионот. Ако направиме истражување и споредба, постојат прекрасни примери, ова значи е тоа што сакам да го прочитам, со кои општините во регионот се обидуваат да се вклучат во решавањето на проблемот со бездомните кучиња. Не е лоша одлуката за субвенционирање на идните собственици, односно вдомувачи, со што би се олеснило чувањето на домашниот мирник кај новиот собственик. Собственикот мора да се држи до законски прописи при држање на куче. Тука мислам на законски прописи кои што ги има во Законот за заштита и благосостојба на кучињата. И да ви кажам, не се малку. Значи, ако спомниме дека постојат основни потреби, постои медицинска одговорност, постои тренинг и социализација на кучето и постои социјална одговорност, значи, да се биде собственик, заклучуваме дека да се биде собственик на домашен милоник е привилегија. Односно, одговорното собственичтво е сериозна посветеност, затоа што одзема и време и енергија. Значи, тоа е начин да се мотивира и да се поттикни одговорното собственичтво. Зборувавме и претходно дека тука јас гледам две многу важни работи кои што можат со субвенционирањето да се исполнат. Едно е да стане атрактивен начин да се има куче, да стане модерно да се има куче, да стане многу нешто нормално и да посака може би некој кој што мисли дека не може да чува куче со субвенционирањето. Автоматски имате промена на менталитетот на луѓето и другата работа е што тука когаш имаме сериозни вдомувачи, затоа што во текот на една година откако се случува договорот со вдомувачот,
opštinata ima pravo da ги vrati sredstvata nazad ako od komunalnih inspektori, redari, ne ustanoveno deka Навистина се почитуваат законските обврски во смисла на чување, сместување, здравствена грижа, тоа може веднаш да се види само кога отварате пасошот и гледате дали е вакцинирано против бесниво. Тоа е само еден момент, ништо друго. Значи, многу добар пример, кој што не мислам дека амбициозен, но не мислам дека е нешто неостварливо и кај нас. И мислам дека треба да се менува, да се менуваме во смисла да ја менуваме таа процедура за вдомување на овој начин. Рековме дека тоа се случува во општина Копривница. Копривница, да. Да. А колку време тоа се практикува таму? Имате ли некакви информации како се одвива, дали се развива, има ли поголем интерес? Би значело ли тоа поголем интерес од страна на граѓаните? Предпоставувам да, бидејќи кај нас има субвенционирање. Да, за купување да. На поранешен вертер. Сега, значи, конкретно детали, не знам за како тој проект Кајнев се развил и како завршил, ама како идеја е многу добро, затоа што и мало невнимание или занемарување на секој на своите одговорности, било да е комунална инспекција, било да е ветеринарната станица, било да се договорите во општината, значи, може да се направи, да се покажи неуспех со, значи, во тој проект, така да како и секој проект, значи, yes. Со субвенционирање треба да биде уреден и треба да биде транспарентен. Тоа е еден убав пример, да. Интересен и да. Пример кој што предизвикува интерес, еве, да. Кај мене лично предизвика интерес, зошто да не, може и да се проба, да. Дори и со ограничување на бројот на вдомувачи со да. Субвенционирање, како еден пилот проект, би можела да. Општината тоа да, да го направи. Да. Но тоа е во Европската Унија, ќе речеме таму има повеќе средства и општините се побогати. Дали имаме примери како овој проблем за поттикнување на вдомувањето на бездомни кучиња се решава во земјите од регионов? Да речеме во Србија, како се решава во Босна, како е решен проблемот во, еве, во Албанија, како да. Е таму ситуацијата? Пак ќе кажам, значи, дека секој град и во една држава си одлучува на што повеќе ќе посвети внимание. Дали на едукација, а ние мислам дека ги употребивме сите можни алатки, најверојатно ни останува само неказнувањето како најслаба алатка во нашиот град, можам да кажам. Тука ќе се надоврзам со еден предлог кој што јас го доставив и до директорот и до во нашето предпријатие. Тоа е анкетата за одговорно собственичтво. Значи, тоа значи дека јавното предпријатие комуналец, ако има обезбедени средства, може да влези во секоја врата и онака влегува за доставување на сметките и да направи една анонимна анкета на секој кој има куче. Било да е во двор да го гледа или било да е дома да си го чува. Значи, таа анкета содржи по населби, по улици, дури не мора да се потенцира која улица, нека биде населба, значи, да. И да се одговори на следните 4 прашања. Дали вашето куче е микрочипирано? Дали вашето куче е вакцинирано? Дали сте размислувале за кастрација и стерилизација на вашиот миленик? И дали знаете дека пуштање на кучето слободно, без поводник на јавни површини, е казниво со закон? Значи, доволно е, ми се чини, ова и вака медиумски да се спомни како сериозна работа, која што може да ја работиме, па не да се спроведи во пракса. Мислам дека би имало голем ефект на подигнување на одговорноста на собствениците. И ќе имаме појасна слика веднаш колку кучиња не се микрочипирани во градот, затоа што тука е коренот на проблемот. Ако ние го заловиме кучето и не знаеме чиво е, не можеме, значи, ништо да направиме, да можеме само да си го присвоиме. Да. Значи, не можеме да го бараме собственикот. Тука лежи, значи, најголемиот проблем, да ги исклучиме тие, значи, неодговорни кои што и покрај заловување, покрај чипирањето, ете, одбиваат да си платат казна и одбиваат сами да си ја сносат одговорноста. Кога моето куче би било заловено, јас би отишла во инспекција и би кажала, се извинувам, колку треба да си платам за мојата недоговорност.
Колка ви се казните за тоа? За залување на куче без наемна површина без собственик се околу 50 евра, чинам 50 евра. За напуштање на миленик, значи, за куче кој, од кој што собственикот се откажува или сака да се откажи, или го се откажал и заминал некаде и не можеме да му гледаме трагот, или пак не се појавува во одреден период, е 500 евра. Но, за жал, многу редко се применуваат овие. Воопшто не се применува. И како што рековме на почетокот, има законска регулатива, да, која што ги регулира сите овие прашања, да, меѓутоа не се применува, да, како и впрочен, да, по многу области, да, кај нас во Македонија. Да. Кој би бил предлогот од ваша страна, од твоја страна, во случај бидејќи имаш големо искуство во однос на овој дел, на каков начин е прифатилиштето на кучиња да работи во интерес на граѓаните, на нашите сограѓани, да, на општина Прилеп, да, од една страна, но од друга страна, тоа, да, вдомување да биде хумано и, да, не секогаш да имаме луѓе кои што ќе речат, јас сум, да, касната од миленик, па не знаеме чиј е миленикот. Како може ова да се реши, барем со одредена одлука на Советот на Општина Прилеп, која што ќе придонесе за подобро третирање на кучињата бездомници? Па еве, кажавме на сите овие начини, значи, да се применат овие примени во пракса и да се, градот мора да застане и добро да го финансира прифатилиштето. Како е во Битола? Битола нема прифатилиште, колку што знам, али добро, и во другите градови во нашата држава, значи, иако не функционираат како што треба, може би, прифатилиштата, сепак има многу голем број на активисти кои што се грижат, кои што можат да сгрижат 10 до 20 кучиња и така натаму. Следното прашање ми е, каква е соработката со активистите? Има невладени организации? Ние соработуваме со активистите, сакаме да соработуваме. Многу пати во изминативе 4 години јас сум им се понудила како поддршка за нивните кучиња кои што ги заловуваат, да ги покриваме нивните трошоци, многу пати сум им кажала, но нивната заинтересираност за соработка со нас е одсутна, односно не покажуваат толку голем интерес, како што покажуваат интерес да критикуваат и да зборуваат како да е многу лесно да се работи во прифатилиштето со сите комплексни проблеми околу нас. Да се вратиме на прифатилиштето. Сигурно треба да има и некаков ред на работа. Што е она што е важно за граѓаните да знаат доколку сакаат да вдомат куче? Имавме едно прашање од страна на може би наша сограѓанка што сега живее или сограѓани што сега живее, да, во Шведска. Да. Што треба да знаат граѓаните кои ќе дојдат кај вас? Одбрале одредено куче и сакаат да го вдомат. Јас прво би ги замолила граѓаните кога идат и кога влегуваат во прифатилиштето, ние се најдуваме во склоп на паркингот на возниот парк на Комуналец. Ние сме стационирани таму, значи во еден дел. И многу е добро кога идат да го почитуваат сообштението кое што е истакнато на самиот влез кај обезбедувањето, односно да се легитимираат првин кај значи службеното лице. И нормално во ред е да не повика, ние ги пречекуваме, тие значи соработуваме со нив, имаме посета кој што може би повеќето од нив се колку љубопитство сака да видат какви кучиња имаме и како функционираме или во каква ситуација ќе не најдат. Но верувајте, ние функционираме добро, се почитуваат, значи правилата, си имаме распределени обврски сите. Ние четворица во тимот. Сакам да напоменам дека исто така да се почитува одлуката на управен одбор која што е донесена, а тоа е сите јавни предпријатија, односно фирми, приватни, државни, во околината, кои што на периферијата од градот, каде што има присуство на бездомни кучиња и многу од нивните работници ги сакаат, ги се грижат за нив, ни ги пријавуваат, да. Значи, одлуката е да ние склучуваме договор секое заловување на нивните кучиња да се фактурира по 900 денари од куче. Ако, значи, кучињата е невозможно да се заловат или не сакаат ние да ги заловиме, можна да се изнајмат транспортен кафес
и во тој транспортен кафес на нивни начин со примамување со храна можат да го сместат кучето, а ние само ќе го заеме кафесот и таа услуга кошта 500 денари. Значи да се почитува тоа, затоа што не е тоа без причина донесена таа одлука. Значи, има ли интерес од страна на фирми? Има кучиња, кучињата најмногу се задржуваат во тие реони, сега имам изговори не мое, од комшиите или од другата фабрика, нас не интересира чија фабрика е тука, значи некој мора да си ја плати фактурата. Јасно. Во делот на објаснување на поимите што се однесува на вдомување на бездомните кучиња, би сакала да запрашам што значи поимот хумано вдомување. На каков начин тоа ли е посебен третман, треба ли да се почитуваат посебни прописи? Таков поим јас не сум сретнала, сум сретнала програма за вдомување. Се разбира дека е хумано вдомување, значи какво може да биде поинако вдомувањето. Значи програма за вдомување во која што се вклучени сите граѓани, ние како прифатилиште, заедницата, и еве овие предлози идеи како кои што ги имам доставено како што кажав сите тие доведуваат на на едно побројно вдомување на кучињата бездомни, односно комуникацијата е најважна, значи колку повеќе се актуализира проблемот и колку повеќе се актуализира работата на нашето прифатилиште, толку повеќе граѓани ќе слушнат и ќе знаат дека ние постоиме и тука вдомуваме кучиња. Реално, се зголемува ли интересот за вдомување на кучиња? Да, и, значи, еве кажав, у 30%, значи, не е воопшто, од вкупно над 300 кучиња, не е воопшто мала бројка на вдомени кучиња, кој што ги имавме во предходниот период, но како што знаете, ова година се соочуваме сите со криза, така да помал е бројот на вдомувачи и мислам дека ние нема да престанеме, ќе работиме и понатаму и мислам дека ќе се воспостави повторно тој тренд за повторно да се вдомуваат кучиња, но сепак, како што кажав, не треба помош, односно неказнувањето на неодговорното собственичтво не постои во нашиот град. Кога тоа би постоело, ќе имаме и вдомување повеќе. Јасно. Кога би функционирал законот во пракса, онака како што треба. Да. Има и други таму делови во законот кои што треба да се почитуваат, посебно на одгледувачите на бројни на легла на расни кучиња, и тоа е многу битен проблем кој што треба да се регулира, така да за да имаме ние вдомување треба да постои, како што кажав во проектот и во примерот од Копривница, треба да постои поддршка и програма за вдомување со сите тие елементи да, од страна и сите заеднички. Јасно. Јас мислам дека со ова ќе поттикнеме за оние кои што се заинтересирани да дојдат во прифателиштето, бидејќи рековте дека треба лично да дојдат. Да. А верувам дека има заинтересирани и сакаат да имаат свој миленик, па и периодот е таков, зошто да не се вдоми некое кученце кое што овој период што следува сега го има во својот дом и се грижи за него. Се извинувам, јас сум кажала, значи порано секој семејство по едно куче да вдоми, ние не би имале во прифатилиште кучиња за вдомување. Да. Секое семејство во нашиот град по едно куче да вдоми. Тоа се некаде околу 20.000 семејства. Да. Одлично. Да. Благодарам за разговорот денеска. Темата предизвикува интерес, ако има некои дополнителни прашања или коментари, ние ќе ги доставиме до вас. Се гледаме наредниот петок со некоја друга интересна тема, се со цел да ги едуцираме, да се едуцираме и ние како граѓани на општина Прилеп, што можеме да направиме, заеднички се разбира, да смениме нешто, но да бидеме луѓе кои што ќе ги почитуваат животните пред се кучињата, а не да ги гледаме како проблем. Да. Благодарам што посветувате внимание на овај проблем и на мојата работа и на нас како прифатилиште Пријака Копоналец. Благодарам.